Благодарам. Сметководителите изјавија дека бараат повлекување на овој предлог закон. Според нив, овој закон е штетен и нема ништо европско во него. Тие сметаат дека овој закон, освен целосна окупација и злоупотреба на сметководителите, нема никакво усогласување со европските директиви. Пратениците да ги трнат настрана личните и партиските интереси и да гласаат против законот за вршење на сметководствени работи, изјавуваат од комората. Во овој сектор постои сериозна загриженост и од таа причина комората на сметководители се огради од предлог законот за вршење на сметководствени работи и бара негово повлекување од пленарнава собраниска седница. Ама јас би прашала, зошто би прогласувале плурализам и би носеле демократски устав, ако не може граѓаните кои што се клетка која што ја сочинува македонската држава да кажат што ним им е најпотребно. Ајде уште малце. Според комората, предлог законот е со европско знаменце под изговор дека се усогласува со ЕУ директивите, но наместо тоа представува олеснување на работата, значи наместо тоа не представува, олеснување на работата на самите сметководители. Зашто истиот предвидува дополнителни трошоци, обврски и супервизија или контрола. Овој издржан на комората на сметководителите произлегува и од фактот дека власта формира Совет за унапредување и надзор на сметководствената професија, составен од 5 члена, од кои 3 се на предлог на министерот за финансии. Овој совет во своите ингеренции има надлежност да спроведе контрола на работењето на сметководителите, тоест друштвата за вршење сметководствени работи и трговци, поединци сметководители. Ваквите одредби се крајно неевропски и асоцираат, почитувани колеги, на едно друго државно уредување во кое се контролира целосно работата на приватниот сектор. По донесување на законот ќе се направи и промена во раководството на институтот на сите сметководители, а новиот веде председател ќе го одбере адхок комисија која ќе биде всушност ќе ја формира советот што го формира директно владата на Република Македонија. Со ова, почитувана јавност, се врши директно мешање на актуелната власт во ингеренциите на сметководствениот сектор и со тоа на долг рок се прави насилие врз оваа општествена гранка. При анализата на овие случувања неоспорен е впечатокот дека комората на сметководители години наназад укажувала на проблеми кои произлегуваат од кратките рокови за изготвување на годишни сметки и финансиски извештаи. Како резултати на пандемијата, сметководителите имале драстично зголемен обем на работата, а во исто време се соочија и со намалени човечки капацитети и временски ресурси. Едноставно, COVID-19 не маше селекција во однос на тоа кого ќе го одбере. Например, Драган Митковски, председател на комората на сметководители, смета дека, цитирам, неопходна беше промена на законот за трговски друштва, со што на сметководителите ќе им се овозможи да ја извршат својата обврска навремено, точно и квалитетно. Иако министерот за економија јавно на национална телевизија најави повлекување на законот и изнаоѓање на решение за овој проблем, до комората на сметководители пристигна одговор од Министерството за економија, каде се вели дека роковите нема да бидат продолжени. За каков квалитет на статистички податоци зборуваме, кога немајќи доволно време за изработка, фокусот на сметководителите ќе биде исклучиво на запазување на ригидните и кратки рокови, со што се доведува во прашање анализата и веродостојноста на податоците, а со тоа ќе се доведат во загрозена позиција и сите предпријатија кои подеднакво одговараат за овие извештаи. Во дописот исто така се вели и дека ова барање за пролонгирање на роковите не може да се оствари поради обврска за запазување рок за јавно објавување и доставување до надлежните институции во Европската Унија. За какви рокови зборуваме кога земите членки на Европската Унија имаат подолги рокови? Како, например,
Во Хрватска овој рок е до 31 март. Во Германија е до 30 јуни. Во Франција и во Шведска до 31 јули. Минатата година овие рокови беа и дополнително одложувани. Затоа мислам дека ова барање на ова здружение е сосема издржано, бидејќи истото кога ќе дозволи, значи, власта да допре до неа, дека треба да си ја преиспита одлуката и повторно, значи, да го врати она јавно дадено ветување во кое што треба да се најде соодветно решение на овој проблем, со ова ќе бидат решени прашањата и ќе бидат навистина израмнети работите помеѓу сите засегнати страни. И токму од тие причини, почитувани, Комората и побарала рок за хартиено поднесени годишни сметки, истиот да биде до 30 април, а електронски истите да може да се поднесат до 15 мај, наспроти сегашните рокови, кои во условите на пандемија, заболени, кои не можат да ја вршат работата за малите и средните субјекти, но и самите предпријатија не можат навремено да ги обезбедат и достават документите поради бариерите од кризата кои реално се видливи на терен секој ден. За жал, Министерството за економија се повикува консултации со Министерството за финансии, кој исто така смета дека нема потреба од пролонгирање на роковите. Инаку, законите се прават за луѓето, а не се прават луѓето за законите. И оттаму, уште еднашка сметам дека навистина треба да се земат во предвид овие укажувања. Например, имајќи предвид дека Министерството за финансии не е надлежно за Законот за трговски друштва, каде се бара измена, а следејќи економската логика, таа не може да се запрашаме ли дали за ова министерство полнењето на буџетот е приоритет наспроти зачувувањето на здравјето и дигнитетот на сметководителите, но и на сите предпријатија, почитувани колеги, како би се обезбедиле точни финансиски извештаи. Согласно донесените уредби со законска сила за финансиска поддршка за исплата на плата за месец април, мај и јуни, со поднесувањето на годишните сметки и утврдувањето на финансискиот резултат на предпријатијата, започнува обврската за враќање на средствата кон државата. Со одложување на рокот за годишни сметки и овој рок би се продолжил. Ова е горлив проблем и евидентно е дека години наназад Министерството за финансии останува глуво за сите проблеми со кои што се соочуваат вршителите на оваа бранша. Наместо одговор на барањата за повлекување на поднесените предлог измени на Законот за вршење на сметководствени работи и конечно формирање на работна група за креирање на нов и квалитетен закон, структури во оваа институција и понатаму крајно пожртвувано и посветено се залагаат за уништување на крвотокот која е единствената врска меѓу државата и стопанството. Комората на сметководители од таму навистина постојано апелира да конечно да се превземе одговорност од страна на Министерството за финансии и да се стави крај впрочем на перфидните игри во ова министерство во поглед на решавањето на проблемот на сметководителите. За волја на вистината, уште во 2019 година Комората на сметководители при Сојузот на стопански комори побарала мерки со кои ќе се подобрат состојбите во оваа дејност. Таму велат дека оваа професија е неправедно ставена на маргините. Бараат да се елиминира нелојалната конкуренција, со тоа што само лиценцирани сметководители ќе имаат право да доставуваат извештаи до надлежните институции и да се одобри акт за минимален надомест за трошоците на услугите кои што ги даваат. Од лиценцираните сметководители се бара да поднесуваат извештаи, а се дозволува и нелиценцираните сметководители да поднесуваат извештаи. Со тоа, тие сметат дека се подгрева сивата економија, а и немаат точни податоци кои ги бараат. Од Комората сметаат дека алармантна е состојбата со возраста на сметководителите и оти за 10 години Република Македонија може да се соочи со недостиг на кадар во оваа област. Согласно со расположливите податоци на регистрирани сметководители, просечната возраст нивна е на околу 53 години, а за само 24% од вкупниот број регистрирани се на возраст до 35 години. Сметам
дека треба навистина да се размисли и да не се дозволи ова законско решение да помине вака. Оти ќе дојдеме за 2-3 месеци, па повторно дополнување. Грација Бакрачевска. Има збор Грација Бакрачевска.